Повеќе од 87% од штрајкувачите во образованието и градинките во Охрид не се задоволни од понуденото решение од владата и се за продолжување на штрајкот до исполнување на барањата. Прогласени најредовните читатели во Охридската библиотека за минатата година. Љубомир Групчев со 150 прочитани книги е прогласен за читател на годината во категоријата возрасни, а Стефан Драјчевски со 60 прочитани книги во категоријата деца. Продолжуваат активностите за подобрување на спортската инфраструктура, велат од јавното претпријатие Билјанин Извори. Започната реконструкцијата на фудбалското игралиште. Општинската организација на Црвен крст Охрид ќе спроведува обуки за личен асистент на лица со попреченост. Општина Охрид денес го објави донесеното решение за изборот. Времето утре сончево и топло со температура од 5 до 20 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.